На почетокот на седницата на Советот на Обштина Гости, варот Советничката група на Националната демократска преродба беше побарано дополнување на дневниот ред со три точки. Се побара расправа околу случувањата во Средното економско училиште за намалувањето на цената на водата за пиење, како и промената на имињата на гостиварските улици. Од страна на Советничкото мнозинство, овие предлог точки не беа прифатени. Во продолжение на седницата, советниците расправаа по 34 точки од утврдениот дневен ред, а најмногу внимание се посвети на годишниот извештај на јавното предпријатие Комуналец, како и извештајот на полициската станица. Командирот на полициската станица Наималиу нагласи дека кражбите на гостиварското подрачје се зголемени за 2%, додека нарушувањето на јавниот ред и мир е намалено за 20%. Од 924 извршени кражби, 696 се извршени од непознат сторител, а расветлени се само 113 кражби. За гостиварскиот градоначалник, ово извештај е прифатлив, но едновремено побара поголема ангажираност на полицијата. По продолжението на седницата беа усвоени предлог од луките за уредување на градежно земјиште, изградба, реконструкција и одржување на локални патишта на подрачјето на Обштина Гостивар, како и додавање на градежни објекти во урбанистичката планска документација. Согласност беше дадена на одлуката за одстранување, транспорт и депонирање на сите видови отпад од физички и правни лица во регионалната депонија Русино, а беше усвоен и стратешкиот план за локален економски и социјален совет.